Добро вечер. Оштетено службеното возило на управата за јавни приходи паркирано во близина на площадот во Охрид со оштар предмет. На возилото е сечени му биле четирите гуми. Се е подготвено за светувањето на водите. Активностите за прослава на водици започнуваат вечерва. Но што всушност представува светувањето на водата, гледајте во дневников. Во дневникот на О2 и за активностите на Стружани за водици 2015 година. Гостин кумот на годинишната манифестација господинот Боро Симјановски. Локалното раководство се сретна со активот на директори при основните и средните училишта во пресредна почетокот на второто полугодие. Лицата со инвалидитет од годинава имаат можност да набават електромодерна инвалидска количка, скутер. Гледајте не, започнуваме со најавите. Оштетено службено возило на управата за јавни приходи и сечени му биле четирите гуми. Се подготвуваме за водици, но што значи осветувањето на водата? Прв надпревар на Македонија на светското првенство во ракомет. При редовните контроли низ угостителски објекти на инспекцијските служби од управата за јавни приходи и Државниот пазарен инспекторат, како и припадниците на секторот за внатрешни работи Охрид, биле констатирани неправилности по однос на фискализацијата во два угостителски објекти. За време на контролите во 23 часот од страна на несовестни граѓани било оштетено едно службено возило на управата за јавни приходи. Од СВР Охрид велат дека извршен е увид и во тек е постапка за откривање на причините за оштетувањето на возилото. Во рамките на редовните контроли на инспекцијските служби од Управата за јавни приходи и Државниот пазарен инспекторат, како и припадници на СВР Охрид, ноќта помеѓу 15 и 16 јануари, околу 23 часот, од страна на несовестни граѓани, оштетено е службено возило на УЈП, паркирано во близина на площадот во Охрид. Со остар предмет и сечени биле 4 гуми на возилото. Од СВР Охрид го потврдуваат случајот со оштетувањето на возилото од страна на засега непознато лице на патничко моторно возило марка Fiat Panda, собственост на УЈП. Извршен е увид и во тек е постапката за откривање на мотивот и причините за оштетување на возилото, пошто ќе бидат превземени соодветни мерки против сторителот на ова дело, додаваат од СВР. При контролите од страна на собственикот на еден од објектите бил нарушен јавниот ред и мир со викање и карање на висок тон, при што против него ќе биде поднесено барање за поведување прекршочна постапка согласно член 4 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир. Од извршените контроли констатирани се неправилности по однос на фискализацијата во два познати угостителски објекти, при што од страна на УЈП е изречена глоба во висина од по 3250 евра во динарска противредност, 2500 евра за правно лице и 750 евра за одговорно лице во правно лице, како и времени забрани за вршење на дејност во трајање од по 15 дена. Во останатите локали не се евидентирани никакви неправилности, а еден угостителски објект бил затворен, односно не обавувал дејност. Христијаните се подготвуваат за водици, за крштевањето на водите. Одва денеска обработуваше тема што всушност значи осветувањето на водата, за која народот верува дека на тој ден има божествена моќ. Луѓето поради тоа и во минатото, но и сега силно веруваат во магиската моќ на осветената вода, која според верувањата може да се предвиди дали годината која што предстои ќе биде плодна, до тоа дека со незината моќ се лекува буквално се. Големиот христијански празник Богојавление Водици го слави крштевањето на Синот Божи Исус Христос, една од седомте свети тајни на православието, која секој православен христијанин треба да ја прими за да постане дел од таа вера. Верувањето на луѓето во минатото, но и сега е дека таа осветена вода има посебна моќ. Според етнологот Оливера Мишева од Националната установа Завод и музеј во Охрид, едно од поинтересните верувања и обичаи кај народот е дека со водата ноќта на спроти празникот може да се предвиди колку годината ќе биде плодна. Во народните обичаи забележано е дека на водопост некаде оставаат сад со вода, во него крст или некое стомне со вода, во него прстен и чекаат преку ноќта дали ќе замрзне. Веруваат ако замрзне крстот или прстенот ќе биде добра берикетна годината.
Народот верува дека таа ног небото се отвора и оној кој ќе го дочека новиот ден, може да си замисли жоба и истата да му се оствари. Водите според верувањата таа ног ќе застануваат, а посветувањето почнува да тече со посебна магиска мок. И народот ја собира силно верувајќи во нејзините магични својства, објаснува Мишева. Таа вода што ќе ја земат верниците после светењето или после полног, се смета дека има голема профилактичка заштитна мок и прочистувачка мок, значи може да лекува болни. Водата по својата природа и не е плодна, меѓутоа има мок да помогне за плодност, за берикет. И самиот чин на капење во светените води е поврзан со народните обичаи и верувања дека оние кои ќе се искапат ќе бидат здрави и среќни преку целата година, но и дека колку и да е ладно времето и водата, ниеден капач на тој ден не може да се разболи. Со хуманитарен концерт на културно-уметничките друштва започнува чествувањето и славењето на големиот христијански празник Богојавление Водици, кога се слави крштевањето на Синот Божи Исус Христос. Културно-уметничките друштва Македонка, Гердан и Линден во Центарот за култура Григор Парличев одржуваат концерт, на кој во соработка со Црвениот крст охриѓани ќе можат да го искажат и својот хуманитарен дух. Започна празнувањето за големиот христијански празник Богојавление Водици со хуманитарен концерт на културно-уметничките друштва Македонка, Гердан и Илинден ке се отвори програмата, која оваа година ке трае 5 дена. Културно-уметничките друштва во соработка со Црвениот крст ке овозможат на охриѓани да ја покажат својата доблест и да донираат во чест на крштевањето на Синот Божи. Како и секоја година, и оваа година Црвен крст Охрид се вклучува активно со голем број активности во одбележувањето на манифестацијата Богојавление Водици. Концертот започна во 19 часот, а се одржува во Домот на култура Григор Прличев. Започнува програмата за оваа манифестација, концертот кој што ќе се одржува во Центарот за култура Григор Прличев, ќе со во соработка со локалната самоуправа хуманитарен концерт, каде ќе бидат поставени волонтерите со касички, доколку луѓето кои што доаѓаат на концертот имаат желба да видат хуманики, може тоа да го покажат. Од денеска ќе може да се пријавуваат и сите заинтересирани учесници во ресторанот Света Софија, каде ќе добијат купон за да си ги подигнат маичките. За Водици се подготвуваат и стружени. За тоа како течат подготовките и како е замислена целата манифестација на 19. јануари во Струга, денеска гостин во вториот дневник на ОДВА телевизија е кумот на годинешната манифестација, господинот Боро Симјановски. Добро вечер, добре дојдовте во ОДВА. Добро вечер и благодарам на поканата да бидеме ваши гости вечер. Вие сте бизнисмен, концесионер на женска плажа, познатата женска плажа во Струга, годинава и кум на манифестацијата Водици 2015. Мислам дека најдобро можете да ни кажете докаде сте подготовките, дали стружени се подготвени за оваа голема манифестација, верска манифестација? Стружените се подготвени за оваа верска манифестација, како што рековне, Водици Богојавление, како и изминатите години, кога местото каде што се одвива настанот, отфрлењето на крстот, светењето на водите, тоа е струшкиот кејкре реката Црнина и потоа струшкиот чаршискиот мост и така натаму, сето тоа е спремно и подготвено да се отпочне со манифестацијата. Јас, како кум, моите близки, роднини и пријатели, вклучени сме сите, за да оваа година, како и другите предходни, на еден достоинствен начин, онака како што треба, се прослави Водици, односно Богојавлението. Е, сега можам во кратки црти... Да, како започнува, значи, кога започнува самата манифестација, кога е богослужбата во црквата, од која црква се тргнува, значи, накратко за значи, програмата? На 19.1. знаеме сите на понеделник, во 7 часот на утрина започнува богослужбата со божествена литургија, која треба да трае околу 2 сати, нешто малце повеќе. После тоа, во дворот на црквата, во центарот на Струга, сите знаете, се собираат православни верници, свештени лица и така натаму, каде со свечена литија и песнопеење се тргнува низ чаршијата до реката Црни Дрим, поточно до мостот, до Чаршискиот мост, каде што ќе се одвива комплетно настанот околу овој празник.
Во 11 сатот предвидено е да се отпочне со светење, осветување на водите, потоа на спуштање на крстот во водите на реката на Црни Дрим. По тој момент треба да се спомене дека ние планираме дека треба да има, односно се пријавуваат и че има околу стотине нешто повеќе лица, граѓани, сограѓани и така натаму, кои што ќе се спуштат во водите на реката и ќе се обидат да го фатат крстот. Онај најстречен кој што ќе успее да го фати крстот, ќе дојде на бината, на мостот и така натаму и ќе биде награден за самото фаќање на крстот. После тоа и после таа комплет верски обред што треба да се направи на самиот мост и така натаму, планирано е прославувањето на празникот да продолжи на женска плажа, на самите објекти кои што ги има неколку на женска плажа, таверна, ресторан, кафе бар, кафе сладкара и така натаму, и комплетно и на самата плажа. Ние очекуваме да има добар дел на наши сограѓани, на кој што ќе им се понуди исто така топла ракија, кувано вино, чорба, лиснато тесто, пржени колбавчини и така натаму, така да ќе се направи еден, може да се рече, општо народен коктел за поголем број или за сите граѓани, наши сограѓани, гости и така натаму, кои што ќе дојдат на женска плажа. Исто така е предвидено и еден наш реномиран пен со познатиот млад пејач Дарко Стојановски, во тој период, значи некаде од 11-12 сатот до зајди сонце, да ги забавува сите присутни на плажата. Така. Стружени знаат да се пофалат, обично велат, ние имаме најдобри услови за оваа манифестација. Сите скокачи скокаат од исто место, имаат исти шанси, нели, за да го фатат крстот. Тоа е точно. Ние имаме специфични, може би, единствени услови за овој момент, за овој свечен чин. Од двете страни на реката ќе бидат распоредени лицата кои што ќе се пријават до утредента на 19 до 9 сатот, ќе бидат распоредени лево и десно. Централната бина на мостот е поставена на средина, од тука свештеното лице ќе го фрли крстот фактички во средината на водите од реката и така натаму, и сите присутни, односно сите заинтересирани скокачи имаат равноправно или можност сите да дојдат до крстот и да го фатат. Сега тука зависи многу нијанси, способности, моменти, меѓутоа брзина, среќа и среќа и така натаму, меѓутоа сите имаат равноправна и листа можност да дојдат и да го фатат крстот без некакво, како се вика, фаворизирање на некој или нешто слично. Така, дали е пријавувањето во тек или ќе се одбива деновиве, значи за скокачите? Пријавувањето е во тек, во црквата се пријавува лица, меѓутоа тоа ќе заврши некаде утрината на 19 до 9 сатот и на сите пријавени кои што ќе бидат, ние исто така имаме обезбедено, ќе им се дадат и мајци и така натаму со обележа за денот, и сите тие кои што ќе се пријават до толку до 9 сатот ќе имаат право и можност да се обидат да го фатат крстот од водите од реката. Така. Значи, ете, со еден збор подготвени сте за оваа голема манифестација, може би уште финални подготовки, но во секој случај, веќе кажавме, во 10:30 на мостот во Струга, од каде што се осветува водата, веднаш потоа... Во 10:30 тргнуваме од црквата, во 11:00 почува на мостот церемонијата, осветување, пеењето и така натаму фрлењето на крстот. И тука има исто така и на мостот, и слушнине да наведнем исто, ќе се служи топла ракија, листато тесто, кувано вино и така натаму, на сите граѓани кои ќе бидат на мостот, и по завршувањето на тој дел што треба да трае околу еден сат, ги покануваме сите граѓани, сограѓани, гости и така натаму да повелат на женска плажа и да продолжиме со славењето на овој голем христијански празник. Така, одва телевизија ќе ве следи и годинава, нели годинава ќе го покрива како медиумски покровител на целата манифестација. Ја се надевам дека и оној кој што ќе биде најсреќен, дали ќе дојде тука во студио, но во секој случај ќе даде една изјава за нашата телевизиска куќа. Добро, уште еднаш ви благодарам за што ме поканите и за тоа што ќе медиумски го покријате овој настан во Струга. Ние задоволство во секој случај. Ве благодарам и што бевте дел од програмата на Одва телевизија и гостин во вториот дневник на Одва. Ви благодарам на вистина. Продолжуваме понатака. Во Белгија спречени терористички напади. Сојузното белгиско обвинителство соопшти дека со антитерористичка операција во градот Вервие биле убиени двајца исламски милитанти, а еден бил уапсен. Намерата на терористите била со огнено оружје да нападне полициската станица во градот. Полициската акција била спроведена во предградието на Брисел. Утрово евакуирана и затворена за сообраќај источната железничка станица во Париз поради закана за бомба.
Белгиските джихадисти ликвидирани при синокешната операција во градот Вервија при обида грабнат автобус од градскиот транспорт и да ги земат патниците за заложници, соопшти телевизијата РТЛ. Во нивните куќи биле пронајдени лажни полициски униформи, 4 автоматски пушки Калашников и експлозиви. Според податоците на весникот ТЕЙТ, синојка беше избегната непосредна закана од атентат, но опасноста не е целосно завршена. Белгиските власти наведуваат дека била разбиена терористичка келија од 10 луѓе, од кои некои неодамна се вратиле од Сирија. Белгискиот премиер Шарл Мишел изјави дека тие се подготвени да се борат против тероризмот. Немаме никакво сознание за натамошни конкретни закани, но би било корисно во оваа ситуација да го подигнеме нивото на подготвеност, изјавил Мишел. Операцијата во Белгија завршила, но светските медиуми, повикувајќи се на разузнавачките извори за CNN, објавуваат дека околу 180 терористи подготвено чекаат да нападнат цели во Европа, поточно во Франција, Германија, Белгија и Холандија во кој било момент. Источната железничка станица во Париз рано утринава била евакуирана и затворена за сообраќај поради закана за бомба, откако на шините бил забележан сомнителен пакет, но се испоставило дека станува збор за лажна тревога. Источната станица е една од неколкуте големи железнички станици во Париз. Поради страв од ново насилство, Франција го зајакна обезбедувањето по терористичките напади во кои беа убиени 17 лица. Обвинителството соопшти дека во регионот на Париз во меѓувреме биле уапсени 10 лица во антитерористичките акции, кои се верува дека биле поврзани со Амеди Кулибали, напаѓачот од маркетот за кошер во Париз. Се враќаме на локални теми. Средба со активот на директори при основните и средните училишта во пресред на почетокот на второто полугодие. Наставата непречено ќе започне да се одвива од 20 јануари, ден после големиот верски празник Богоявление Водици. Во тек и законска постапка за избор на директори после истекот на рокот за аплицирање на огласот. Директорите и Обштина Охрид со заеднички заклучок дека сите предуслови за одржување на наставата се исполнети. Во пресред на почетокот на второто полугодие, денеска во рамки на редовните активности и средби со активот на директори при основните и средни училишта во Охрид, беа разгледани и анализирани состојбите во сите основни и средни училишта на територијата на Обштина Охрид. Тековни проблеми секако дека имавме определени дефекти на пред се на системите за парно грејење, настанати како резултат на невремето кое што го зафати Охрид во периодот на новогодишните празници, но тоа е тековни проблеми и се веќе отстранет. Значи, училиштата се снабдени со нафта за грејење, останати проблеми во комунална сфера нема. Беше разговарано за проблемите од капитални инвестиции, а во текни се процесите за легализација на објектите од основните и средните училишта и нивното впишување во катастар, кои ќе ги решиме заедно со директорите. Охрид е една од редките општини што има формирано актив на директори што како алатка се покажа успешна, така што директорите се среќаваат меѓусебно и разменуваат искуства и најголемиот дел од проблемите ги решаваат со таа меѓусебна комуникација со лични искуства, додаде Спасески. Успешен старт на учениците во второто полугодие им посака и директорот на основното училиште Климент Охридски Јордан Пуровски. Во вторник, значи, во сите училишта наставата ќе се одвива непречено. И сите родители ги известуваме, дека училиштата ќе бидат отворени, дека слободно може да се донесат своите ученици каде што на местата на училиште. Во тек е и законската процедура за избор на директори, после истекот на рокот за аплицирање, кој според Спасески е во исклучива надлежност на училиштата. Лицата со телесен инвалидитет од 1. јануари 2015 година имаат можност за набавка на електромоторна инвалидска количка скутер. Процедурата за набавка на оваа количка е иста како и за набавка на другите помагала, а е целосно покриена од Фондот за здравствено осигурување, вели Славе Крстановски, раководител на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Право за набавка на електромоторната количка имаат лицата на возраст од 7 до 26 години, како и лицата над 65 години. За лицата со телесен инвалидитет, ФЗОМ од 1. јануари 2015 година ја внесува можноста за набавка на ортопедско помагало, електромоторна инвалидска количка скутер.
Со тоа на овие лица ќе им се олесни секојдневното функционирање и интеграција во општеството. Лицата на возраст од 7 до 26 години, како и оние кои што се постари од 65 години, имаат право на избор кога ќе дојде времето за замена на старата инвалидска количка или да се набават нова или да набават електромоторен скутер. Славе Крстановски, раководител во ФЗОМ, вели дека моментално нема добиено ниту едно барање доставено до фондот. Процедурата е иста како и за набавка на другите помагала, додава Крстановски. Потврдата со барањето кој го издават специјалистот се достава до лекарската комисија. По одобрување на дадено одобрување од лекарската комисија се заверува потврдата и потоа осигуреникот може да бира кај производителите на такви ортопедски помагала да си го подигнат. Потоа се фактурира до фондот која исплаќа набавката, додава Крстановски, инаку електромоторните колички скутери се движат на електрична енергија и со едно полнење може да поминат од 40 до 45 километри. Тие имаат специјално прилагодени седишта за полесен влез и излез, а се движат со брзина од 10 до 15 километри на час. Набавката на овие помагала се целосно покриени од фондот за здравствено осигурување. Заради лимитираниот буџет на фондот, сега за сега со оваа услуга не може да биде опфатена и останатата популација. Исплатени 15% од пријавените субвенции во руралните средини. Земјоделците добија по 9000 денари по хектар за полјоделските култури пченица, пченка, овес и сончогледови култури. Сточарите во април треба да добијат по 1000 денари по грло за овца, а за секој оставено женско јагне 1500 денари. За огинатите овци од синиот јазик, државата ќе ги обештети со по 4000 денари. Земјоделците задоволни од исплатата на субвенциите и поддршката на владата. Општина Дебарца е рурална општина во која 70% од населението се занимава со одгледување на земјоделство, сточарство, овощарство и одгледување на пчелни семејства. Своето производство земјоделците го имаат пријавено во Агенцијата за финансиска поддршка за земјоделие и рурален развој на Македонија. Крајот на декември минатата година започна исплата на субвенции за растително производство како пченица, пченка, овес, јачмен, сончоглед како и за други рурални култури. Исплатени се по 9000 денари на хектар, а според новиот закон веќе од 2015 година за секој пријавен хектар со сертификат за семенски материјал ќе бидат исплатени по 12000 денари, со што тие што нема сертификат ќе бидат исплатени по 8000 денари на хектар. Владата на Република Македонија има изготвено календар за исплата на субвенции и според тој календар сите оние кои имаат аплицирано за гледување на овес и зеленчук, во теки исплатата за истите. Спрема истиот календар 31 јуни е крајниот рок за исплата субвенциите за 2014 година. Но обештетените сточари од болеста син јазик за секое оставено женско јагне, според тоа колку овци има беа огинати, ќе им биде исплатено по 4000 денари. А додека за сите други пријавени 1500 денари како и досега. Сточарите во Дебарца задоволни со мерките што ги превзеде владата за навремена исплата на субвенциите. Оваа година Дебарца ја зафати снежно невреме со екстремно ниски температури, со кои сточарите претрпеа голема штета во која им беа замрзнати голем број на новородени јагниња. Надвиснат кабел го попречува одвивањето на сообраќајот на улицата Крали Марко. 19 дена после снежното невреме кое што го зафати Охрид, на улиците намалена безбедноста од каблите кои што висат или се влечат по асфалтот. Ова е само една од многуте улици кои што се соочуваат со овој проблем, се жалат граѓаните. Улицата Крали Марко не безбедна за сите учесници во сообраќајот. Надвиснат кабел го попречува нормалното учество во сообраќајот, а представува опасност за непреченото одвивање на истиот. Кабелот е лесно дофатлив за деца, а граѓаните во страф не се запознаени дали станува збор за кабел кој врши принос на струја или се работи за телефонски или од друг вид. Автомобилите го заобиколуваат, но она што го забележа камерата на телевизија О2 е дека повисоки возила тешко поминува по улицата. Се поставува прашањата, дали кога видливоста во вечерните часови ќе се намали, а кабелот лесно може да биде откинат, кој ќе ја надохнади настанатата штета. Дали треба да се случи незгода за потоа да се реагира? Кабелот предходно беше импровизирано прикачен на оградата од куќа покрај патот, но по се изгледа неажурноста на надлежните служби доведе до ваква ситуација. Исто така, каблите се несоодветно поврзани со обична најлонска кеса, односно кој како се снашол додека не дојде екипа и го реши проблемот. Освен оваа улица, граѓаните се жалат дека паднати бандери и надвиснати кабли има низ целиот град. И покрај тоа што штетите од снегот кој наврна се огромни, сепак не треба да се дозволи после не цел месец ситуацијата да биде делумно решена.
Интернет порталот Охрид Нјуз вчера вечер ја промовираше својата прва годишна ревија. Во ревијата хронолошки подредени се најзначајните настани кои што ја одбележаа 2014 година во Охрид. Од Охрид Нјуз истакнуваа дека годишната ревија е бесплатна и ја има на повеќе локации низ градот. Нивните очекувања се овој настан да прерасне во традиција. Најуспешна бизнис приказна, најуспешна приказна во областта на денталниот туризам, најуспешна приказна од областта на културата и забавата и најуспешна приказна од областта на спортот. Интернет порталот Охрид Нјуз вчера вечер ја промовираше својата прва годишна ревија, во која што хронолошки се подредени позначајните случувања во Охрид за изминатата 2014 година. Иако интернетот како медиум е во пораст, луѓето во Охрид се уште ги почитуваат и сакаат да ги читаат традиционалните медиуми. Затоа решивме оваа година да направиме печатено издание во кое ќе ја доближиме нашата работа до пошироката публика и читателите, вели Горан Момировски, главен и одговорен уредник на Охрид Нјуз. Сметаме дека на овој начин информациите и се оно што ние сме го сработиле во годината што измината, таа хронологија на настани, ќе стигне до на поширока публика, но другиот мотив беше да ги издвоиме најуспешните приказни, нормално според мислењето на нашата редакција од 2014 година, како позитивен пример на успех кој ќе ги потикне сите нели да бидат што подобри во својата област. Од стоматолошкиот центар Доктор Батковски, на кој им беше доделена наградата за најуспешна приказна од областта на денталниот туризам, истакнуваат дека ова признание за нив представува голем предизвик за уште поголеми успеси во наредниот период. Еден голем мотив ќе го искористиме за проширување на нашите хоризонти, за освојувањето на другите пазари и денталниот туризам да го искористиме како една отскочка одраска и да биде како еден дел за медицинскиот туризам во Охрид. Покрај стоматолошкиот центар Доктор Батковски наградени беа и акционерското друштво Житоле под Охрид за најуспешна бизнис приказна. Од областта на културата и забавата признанието му припадна на стендап комичарот Никола Тодоровски, додека признанието за најуспешна приказна од областта на спортот им припадна на младите спортисти Нина Балабан и Јован Јовановски. Од Охрид Нјуз потенцираат дека годишната ревија ја има на повеќе локации низ градот и истата е бесплатна со цел граѓаните да ја имаат во своите домови како еден вид подсетник. Тие додаваат дека ова е само почеток и очекуваат овој настан да прерасне во традиција. Американската филмска академија ги објави номинациите за овогодинешното 87-мо издание на доделувањето на најпрестижните филмски награди Оскар, кое што ќе се одржи на 22 февруари. Филмовите Гранд Будимпешта хотел и Човек птица со најмногу номинации. Вчера вечер во Семјуел Голдвин театарот во Беверли Хилс беа објавени номинации за 87-мото издание на наградите на Американската филмска академија. Номинациите ги објавиа Шерил Бун Айзек, председателката на Американската филмска академија, актерот Крис Пайн и режисерите Алфонсо Куарон и Джей Джей Абрамс. Најмногу номинации во дури 9 категории имаат Гранд Будимпешта хотел и Човекот птица. Да посетиме дека за жал македонскиот филм Добалџак не влезе во потесниот избор од 9 филмови што ќе се тркаат за Оскар за филм од неанглиско говорно подрачје. Доделувањето на Оскарите е закажано за 22 февруари во Долби театарот во Холивуд, а домакин на церемонијата ќе биде популарниот комичар Нил Патрик Харис. По официјалното отварање на светското првенство со надпреварот помеѓу домакинот Катар и селекцијата на Бразил, денеска со почеток во 15 часот започна и возбудувањето на овој мундијал за македонската ракометна репрезентација, која што го одигра првиот меч против незгодниот Тунис. По вчерашното официјално отварање на ракометниот мундијал и победата на домакинот над Бразил, денеска продолжија возбудувањата од А групата, а паралелно се игра и над преварите од Б групата, во која се наоѓа и нашата репрезентација. Хрватска важи како фаворит во нашата група и како сигурен освојувач на првата позиција, а за останатите позиции се очекува жестока битка.
Покрај нашиот тим, кој е зрел за победи и постигнување на добар резултат, но ова големо надпреварување во групата е и незгодниот Тунис. А како се лекци кои немаат искуство на големите надпреварувања и се со слаб квалитет следуваат Австрија, Босна и Херцеговина и аутсайдерот Иран. О2 истражуваше што мислат граѓаните за успесите на македонската репрезентација на ова светско првенство и до која фаза од надпреварувањето би можеле да стигнат нашите избраници. Од 7 до 10 место. Па, ќе стигнеме прво место како да. Ние сме најдобра екипа. Ќе бидеме задоволни и со 5-то место до 10-то. Тука се моите, а ќе бидам пресреќен нормално, иако биде втори и први, иако освоат медал. Мислам дека ќе победат. Пред се, македонскиот ракомет е во поден сиве овие минати години. Огромен успех е тоа што учествуваме на светско првенство. Нормално, пред се, спортската среќа и борбеноста треба да е на одлика и одраз. Па нормално резултатот ќе се дојде сам по себе. Големи успеси пожелувам на македонската репрезентација и бодрија на највисоко ниво од сите македонци. Би требало да имаме некој од повисоките места, пример од 9 не би требало да бидеме. Пожелно е да стигнеме до четвртфинали се. Тоа е така желба една. Навиваме за Македонија во секој случај. Ракометарите денеска во првиот одиран надпревар на светското првенство забележаа победа против селекцијата на Тунис, а надпреварот заврши со резултат од 33-25, односно 18-14 на полувреме. Македонската селекција дебитираше на светските првенства во Египет 1999 година, каде го освои 18-тото место. За после 10 години да остварат добар резултат на мундијалот во Хрватска со освојување на 11-тата позиција. А пред 2 години во Шпанија, ракометарите се пласираа на 14-тото место. Синоќа, во најсилната кошаркарска лига НБА се одиграа само 3 надпревари, а Лос Анджелес Лейкерс беше единствениот тим кој беше поразен пред својата публика. Пред деталите за НБА, надпреварите во О2 и за вчерашната 11-та етапа која што се возеше од Салта до Термас дел Рио Хондо, со должина од 371 км, а на само 2 етапи до крајот на релито Дакар, многу известно е кои ќе бидат шампиони за 2015 година. На 2 етапи до крајот на релито Дакар, големи се шансите сегашните лидери Насер Ал Атијах и Марк Кома да бидат и шампиони за 2015 година. Катарскиот возач на мини Ал Атијах денеска ја оствари и петтата етапна победа, поминувајќи ја делницата од Салта до Термас дел Рио Хондо за 1 час, 53 минути и 10 секунди. 27 секунди побрзо од тимскиот колега аргентинецот Теранова. Второпласираниот во генералниот пласман, Деви Лиер, оваа етапа ја заврши како трет, со 39 секунди за доцнување. Ал Атијах на 2 етапи до крајот и преостанати 472 км има предност од 29 минути и 1 секунда пред јужноафриканецот. Кај мотроциклистите, лидерот Марк Кома, 11-тата етапа ја заврши на четвртата позиција, со задоцнување од 1 минута и 5 секунди, но сепак тој цврсто стои на првата позиција, со предност од 21 минута и 12 секунди пред второпласираниот Гонсалвеш, кој етапата ја заврши на 22-то место. Шпанецот Береда, кој беше лидер пред почетокот на 8-та етапа, каде по проблемите ги загуби шансите за победа, 11-тата етапа ја заврши како прв. Но триумфот му беше одземен административно, показната од 45 минути на неговото време, што го спушти на 40-тата позиција, односно 18-тата во генералниот пласман со задоцнување од 5 часа 19 минути и 32 секунди. Првата позиција на 11-тата етапа му припадна на словакот Иван Джейкс, возач на КТМ. На второто и третото место завршија неговите тимски колеги, португалецот Рубен Фарија и австралиецот Тоби Прајс. Утре се вози 12-тата етапа од Термас де Рио Хондо до Росарио, а е долга 298 км. Сиромашна вечер во НБА лигата, каде беа одиграни само 3 надпревари. Милвоки го совладаа очајниот Њујорк на домашен терен, исто како и Хјустон кој славеше над Оклахома, а Кливленд беа подобри од Лос Анджелес Лейкерс на гостински терен во Стейплс центарот. Играчите на Милвоки им го нанесоа 36-тиот пораз од досега 41 одигран надпревар на кошаркарите од големото јаболко.
На синокешниот надпревар, кој заврши со резултат од 95-79, најефикасен беше играчот на Њујорк Кармело Ентони со 25 постигнати поени, додека Мајо од редовите на Милвоки постигна 22 поени. Кошаркарите на Хјустон фуриозно го започнаа надпреварот, најавувајќи ја 28-та победа сезонава, постигнувајќи 40 поени во првата четвртина наспроти 18-те на Оклахома. Джеймс Харден беше играчот кој брилираше на надпреварот со реализирани 31 поен, 9 скока и 10 асистенци. Кај поразените, Оклахома се издвои Кевин Дурант со дабл-дабл учинок, запишувајки 24 поени и 10 скок. Надпреварот заврши со резултат од 112-101. На синокешниот надпревар кој се одигра во Staples Center, домакините не успеа да го задржат воството кое го имаа после првата половина од дуелот. Леброн Джеймс како да не можеше да се воздржи по двенеделната пауза поради ситната повреда на коленото и со 36 постигнати поени на кои додаде 5 скока и 5 асистенци, го предводеше Кливленд до нова победа, со која ја прекинаа серијата од 6 порази во низа. Кај Лейкерси, Джордан Хил беше најефикасен со 20 постигнати поени, додека Коби Бран постигна 19 поени и неверојатни 17 асистенци, кои се и највисоки во неговата кариера во еден одигран надпревар. Надпреварот заврши со резултат од 102-109. Прогнозата за времето. Последна содржина во дневникот на О2. Почитувани, на телевизија О2 го следевте вториот дневник. Останете и понатака на оваа фреквенција. Пријатна вечер и посакува екипата на телевизија О2.